На еколошката свест кај најмалите учениците влијаат не само часовите по природа, туку и активностите кои се превземаат на овој план. Имено секојдневната грижа за околината, за зеленилото, собирањето на отпадоците од хартија и пластични шишиња, веќе стануваат навика на голем број млади од кочанските основни училишта. Во Основното училиште „Никола Карев“ во Кочани на планот на екологијата беше спроведен третиот дел од кампањата „Биди модерен, селектирај паметно“, во соработка со компанијата „Екопак Хит“ од нашиот град. Станува збор за акција за собирање на пластична амбалажа и отпад од пакување, во која се вклучија учениците од прво до четврто одделение од ова основно училиште. По завршувањето на акцијата, учениците од прво до четврто одделение, учесници во самата акција, за трудот беа наградени со производи од компанијата „Мак Прогрес“ од Виница, а училиштето доби топки за одбојка. Паралелно со ова, од компанијата „Екопак Хит“ информираат дека е во тек спроведувањето на кампањата „Биди модерен, селектирај паметно“ и во подрачните основни училишта во руралните средини во општината, акција од која се очекува да бидат постигнати солидни резултати.